Шеста жртва на патиштата во Битола и Битолско во последниот месец. Синоќа во 19 часот и 30 минути на крстосницата на улиците Македонски гемиџии со Индустриска, кај населбата Боримечка, се случила сообраќајна несреќа во која животот го загуби 67-годишната П.Н. од Битола. Портпаролот на секторот за внатрешни работи од Битола Лефтерија Миленковска информираше дека во сообраќајната незгода учествувале патничко моторно возило Мерцедес со грчки регистарски таблички, управувано од 56-годишен грчки државјанин, и пешак. Од здобиените повреди, пешакот починал на лице место, а смртта ја констатирала екипа на итната медицинска помош. За настанот бил известен и јавен обвинител кој излегол на местото на настанот и заедно со екипа на секторот за внатрешни работи од Битола извршиле увид. На улиците низ Битола, но и на патиштата околу градот во изминатиот месец животот го загубија уште пет лица. 28-годишен битолчанец кој учествуваше во сообраќајна незгода на улицата Македонска фаланга, по неколкудневната борба им подлегна на повредите со кои се здоби во несреќата. На крајот на минатиот месец на магистралниот пат Ресен Битола и 36-годишен битолчанец управувајќи мотоцикл излетал од патот. Тој во незгодата се здобил со тешки телесни повреди, пошто со возило на итната медицинска помош бил пренесен во клиничката болница во Битола, каде што од страна на лекар била констатирана смрт. И патот Битола Прилеп беше кобен за три лица во изминатите неколку недели. На овој патен правец животот го загуби 18-годишна битолчанка во сообраќајна незгода која се случила откако возилото во кое била сопатничка излетало од патот во близина на Тополчани. И 35-годишниот жител на битолското село Граишница го загуби животот во сообраќајна несреќа која пред само неколку дена се случила речиси на истото место, односно магистралниот пат Битола Прилеп во близина на Тополчани. Во последната несреќа која се случи на овој патен правец, животот го загуби 19-годишно момче од Битола.